Протести на средношколците. Нова концепција за основно образование дочекана на нош од речиси цела научна фела. Предметот историја повеќе нема да биде посебен предмет. Сексуално образование со нејасна слика како ќе се реализира. Задоцнет старт на учебната година. Онлайн настава со крахирана платформа. Деца без интернет. Ова се дел од низата работи кои Министерството за образование и ги сервираше на јавноста. Дел од експертите и аналитичарите на НОЗ. Одговорност за ова мора да има. Министерката нема намера да се поднесе оставка. Секако дека треба да поднесе одговорност, но дали ќе поднесе одговорност, тоа останува на тоа прво кој ќе ја побара таа одговорност. Секоја критика имам чувство дека што не доаѓа од истата политичка партија или од луѓе што поединци, индивидуалци, интелектуалци кои не се во нашите кругови, тоа се смета за атак. Улчар особено реагира на новата концепција за основно образование. Вели таа е избрзана и е експеримент, а не биле земени предвид за белешките кои доаѓаат од луѓе кои имаат познавање од материјата. Вели, досега многу пати, таа и незините колеги давале сугестии, но тие не биле вклопени, ниту пак разгледани. Се чини дека оваа атмосфера која што ја имаме во нашето општество, оваа поделеност на ваши и наши, не води по никаде. Со ваквиот однос и со ваквото занемарување на стручњаците, примањето сугести само на оние што се политички подобни, а не и на неподобните, мислам дека не води до ништо и уште повеќе го тера нашиот млад човек да бега што подалеку од земјава. Крахот во образовниот систем, како што го нарекуваат родителите на основците, но и средношколците, резултираше со продолжување на штрајкот на учениците во средните училишта. Како и дилеми, особено за предметот сексуално образование, кој ќе биде изборен во 9 одделенија, но не се знае ниту што ќе има во учебниците, ниту кој ќе ги пишува, а ниту пак како ќе се реализира.